обидата и вие дел од оние кои имаат можност да живеат во дом за каков што сонувале. Стамбениот комплекс Порта Пролат, кој се наоѓа во најубавиот дел од градот, кај паркот Бриони, вие нуди можноста да ги остварите вашите соништа. Порта Пролат е дел од проектот на владата на Република Македонија. Купи куќа, купи стан и се вклупува во условите до 900 евра по метар квадратен. Градбата е при крај, не губете време. Дојдете и пронајдете го вашето топло катче. За поблиски информации, посетете на во службените простории до стамбениот комплекс